Изминатиот викенд пеливанскиот клуб Дејан Митров учествуваше на два меѓународни турнири во Велес и Тетово, каде беа постигнати големи резултати. На турнирот во Велес учество зема натпреварувачи од Македонија, Турција и Косово, а конкуренцијата на истиот беше на завидно ниво. Морам да нагласам дека минатиот викенд беше доста напорен и успешен на крајот од денот, бидејќи борачите на пеливанскиот клуб Дејан Митров освоија повеќе значајни резултати. Сега ќе се навратиме од натпреварот на кој се одржа во Велес на 3.8., ден сабота. Овде станува збор за меѓународен турнир во пеливанско борење, каде што учество зема борачи од Турција, Македонија и Косово. Конкуренцијата беше навистина на завидно ниво, публика имаше повеќе од очекуваното и самото тоа придонесе да има добри, интересни борби. Од пеливанскиот клуб Дејан Митров настапија повеќе борачи, меѓу кои можам да ги издвојам настапите на Горан Ангелов, кој позитивно израдува со две победи. Тука е искусниот Стојанче Данилов, Стефан Штериов, Стојков, помладите кои исто така го представија во најдобро светло клубот и јас се настапив во втора категорија. Веќе во неделата пеливанскиот клуб на Дејан Митров настапи на меѓународен турнир во Тетово, каде настапуваа натпреварувачи од Македонија, Косово, Албанија и Турција. Наредниот ден веќе имавме пласман во Тетово, каде што се одржа меѓународниот турнир во пеливанско борење. Овде учество зема претставници од Косово, Албанија, Македонија и Турција. Можам да кажам дека и овој настап беше забележителен од младите борачи пред се, кај што на мене ми е посебно драго и со помош на постарите, поискусните, сето тоа вроди со едно прво место, едно трето и едно четврто место. Прво место освоив јас, Дејан Митров, во втора категорија, второ место освои Горан Ангелов и трето место Стефан Штериов. Интересот за овој спорт во Западна Македонија е голем, а истиот се зголемува и во источниот дел на нашата држава.